Добро утро и од мене во Слободен печат. 7 април, ден на здравјето, еден ден после денот. 8 април, во студиото на Слободен печат, гостин Александар Трајановски, директорот на клиниката на Универзитетската клиника за травматологија, ортопедски болести, анестезија, реанимација, интензивно лекување при ургентниот центар. Името ви е специфично, меѓутоа разговорот кој што ќе го водиме денес, да, се однесува на денот на здравјето. Најпрво добро утро. Ви благодарам што ја прифативте поканата на Слободен печат. Добро утро. Добро ве најдов. Добро утро на сите гледачи и сите што ќе не следа. Најпрво околу анкетата. Ја изгледавме двајцата, од она што можеше да се заклучи дека граѓаните релативно обрнуваат внимание на своето здравје. Дел од анкетираните кажа дека да не се случеше ковидот, многу малку ќе посветува внимание на контролите, да. Многу поредко ќе ода на прегледи. Еден ваш коментар околу здравствениот систем и околу тоа колку македонците се одговорни пациенти. Овако, прво да го честам на сите здравствени работници 7 април, денот на здравијето, и да посекам добро здравје на сите што наследат. Ја гледавме анкетата, да, и скоро сите испитаници, сите што зборува за тоа дека треба физичка активност, дека треба умерена исхрана, дека треба да не се јаде доста навечер или да се следи своето здравје. Јас би рекол, би почнал една работа тоа дека болниот има една нели желба до здравје, а здравјето имаат милион желби. Така да тоа ни кажува све. По мене најбитна работа за целото здравје е превенцијата. Доколку немаме превенција, ќе се случи и да го нарушиме нашето здравје и да се доведеме во ситуација да завршиме на лекар. Затоа и здравствената политика цела е превенција, подигање на свеста, да се натера и младите, како и луѓето што се во поминати. Да се направи здравствена култура практично. Да, при една здравствена култура, за да има превенција, за да се... Сега имаме еден тон програми и проекти, например, до 50-та година да мора да се направи колоноскопија, дали редовни крвни слики, кај нас чести, еве, да почнеме од бебињата, чести ехосонографски прегледи, додека не проводи бебето. Значи, тоа све се прегледи превентивни кои ќе возможат, значи, спречување на ширење на болести или деформитети, ако збориме само за ортопедија. Така да, мојот совет главен е превенција за своето здравје. Така да, од тој аспект кој би тргнал, за мене, кој ги ми каже некој, е, јас сум здрав, не сум направил една крвна слика, јас се чувствувам добро. Не, за мене тие се луѓе што не се испитали, не го испитале своето здравје, не знаат што им фали, не знаат че вие дека ако сте здрав, дека ако немате никакви проблеми, дека не треба да посетите лекар, или дека не треба да посетите реуматичен лекар, да направите една обична крвна слика, од која може да тргнат сите работи, да се установи дали е све во ред, дали имаме проблеми. Па и тука би ги спомнал, кардиолошките прегледи нормално, значи тие нормални, кажи го, ехосонографски прегледи на срце, ЕКГ, све што се соочува младиот човек, а што може да пройде незабележено, поготоа што медицината сега е толку напредната и да се случуваат работи заради тоа што не сме отишли на преглед, е, мислам, дека е катастрофа. Так. Денот е убав, е практично за подкренување на јавната свест и кај докторите, кај пациентите, меѓутоа во моментов додека го правиме интервјуто, дел од докторите се на улица. Има протест, почна пред, мислам, на крајот, мислам дека треба да завршат пред влада, се движат на Скопските улици. Ајде за нашите гледачи прво коментар околу тоа како се работи на клиника денеска, бидејќи сте таму директор. Каква е состојбата и во здравството? Има ли доволно, дали се оправдани барањата практично на здравствените работници кои што во моментов се на улица? Видете, секое право на штрек е легитимно право. Значи, ние сме штрекови, или јас сум штрекувал на времето, кога нормално е, значи, да се побуни лекарот, да се побуни младиот лекар, па и сите целите останат медицински персонал, доколку нешто фали. Така да, моментално, клиниката за... Можам да зборам за нашата клиника, функционира непречено. Значи, тоа е, мислам, нека ќе биде искористена паузата да се направи штрек, кога има пауза за здравствениот работник, нередко за здравствениот работник и нема пауза. Така да, моментално, клиниката функционира нормално, програмот си тече нормално, амбулантите си работат, се примаат сите пациенти, така да, тука не гледам никакво проблем. Од другата страна, да,
ние сме мала земја, секогаш странство и другите земји не се поприближни кога се работи за поготово за медицинските гранки, така да можам да кажам дека фали кадар. Факт е дека фали кадар. Што фали најмногу, докторе, во моментов? Дали проблемот е кај медицинскиот кадар со полниско образование, зборуваме болничари и медицински сестри, или пак фалат и доктори? Еве, вие сте ортопед на вашата клиника, може да искоментирате конкретно, меѓутоа сигурно знаете како е состојбата и на другите. Кога збориме за нашава клиника, моментално, сакам да кажам дека мислам дека и во глобала, во здравството, во целова држава, фали персонал кој е понизок медицински персонал, како што се болничари, како што се сестри, чистачки, додека пак доктори, моментално, ја мислам дека има. Е, сега, збориме за Скопје. Доуку, збориме за цела Македонија, факт е дека фалат гранки на доктори каде што се запоставени. Значи, тоа се икс причини. Голем број од докторите, значи, унапред знаат што ќе специализира, што сака да специализира, што ги влече. Но сепак има една политика која кажува кој каде што може. Дали овде фали ваков доктор, дали овде фали ваков доктор. Нашата клиника моментално, значи, можам да кажам дека се кубори со анестезиолози, анестезиолози фалат сегде. Во цела Македонија фалат и покриваат сегде, анестезиолози идат во Велес, идат во Кавадарци, идат во Тетово, значи покриваат сегде анестезиолози колку што можат. Така да ја би апелирал и понатака, значи доколку во тие здравствени политики да се обрне внимание на тој дел. Во другиот дел кај нас, ментално ортопеди, травматолози, ја мислам дека кога избориме за нашата клиника има доволно. Така да, затоа што под нас спаѓа и мајчин дом, таму имаме детски ортопеди кои прават ехосонографија на колкови и што работат со сколиози, така да сакам да кажам дека тој дел е кај нас покриен. Но сепак знаете дека сите здравствени работници сека сакаат повеќе зашто секогаш се ценат својата професија. Нормално секој таму има. Извинувам, ќе ве прекинам овде. Денешниот протест, бидејќи никада не беше најавен, е поради висината на платите. Да. И дали тука се и младите лекари кои што се специализанти, меѓутоа се невработени, добиваат некои 400 евра, ако не се лажам, во противредност во денари, меѓутоа статусот на вработување не им е решен. Да, статусот на невработување не е решен, сакам да кажам дека нема здравствено осигурање, но еве ќе трнеме назад, ја кога сум бил специализант пред 10 години, ние немавме ни платени дежурства, немавме ни плата, не земавме месечна, платјавме од џеп, значи пари за специализација. Сакам да кажам, ја ги поддржувам специализантите затоа што се избориле и се борат за тоа и охрабрувам да се борат и понатака затоа што нормално дека треба да заработуваат додека учат, за да можат да се ги платат основните трошоци, затоа што сите сме. Тоа е медицински факултет 6 години, после специализација 6 години. Тоа се, значи, додека се заврши светот, 30 години. До 30 години голем дел од младите имаат оформено и семејство и фамилии. Додека од друга страна, ние докторите чекаме да завршиме све, затоа што не ни дава природата на нашата наука, за да може да го комбинираме и фамилијата и ова. Затоа ја охрабрувам и да се борат и понатака и мислам дека како поминува времето ќе се средат и тие работи и ќе се добијат све што им следи. И не се само они, тука се и сите лекари, ние како лекарска фела. Да, не се само и лекарите, тука се рентген техничарите, тука се сестрите. Така, сите што се вработени медицински кадар, што зборам, факт е дека има помаг во платите. Mm-hmm. Да, споредно гледано на назад, факт е, сепак, ја и по мене не е доволно, и мислам дека како ќе поминува времето, дека државата ќе се заземе повеќе за таа фела и за медицинскиот кадар и за низ, за да не оди во странство, за да не ни бега готов медицински кадар надвор, а еве како што имаше преграден бројка дека идат до 200 доктори годишно, да. Вие таа миграција не може да ја спречите. Идете во една Германија и таму да мигрираат. Така е, може да се намали. И во Германија мигрираат, од Германија идат во скандинавските земји, од таму идат во Соединените Американски држави. Така да, миграција е нормален, да, ама факт е дека може да се намали, да пробаме, да ги задржиме сите тие капацитети што ги имаме тука, во нашата држава. Министерот меѓутоа покрена една иницијатива во која што требаше да се вработат над 1000 лица во здравството. Докаде е сето тоа, дали е прекинато поради техничката влада и што со овие луѓе треба да чекаат да поминат избори, да се формира нова влада и да се надеваат дека ќе добијат вработување? Да, има доста, има кеме договорци, околу 60 договорци кои беа влезени и офатени со ова вработување.
но сепак имаше некои прички за негово довршување пред да се распише техничката влада. Требаше до тогаш да се заврши, ама кај има во некои клиники отворено више огласи, но све е тоа стопирано ради предизборието. Така да се надевам дека и после изборите тоа ќе се продолжи, зашто тоа се луѓе кои ќе ги лечат сите. Така, реално тоа би било некаде дури, да, 1 јуни, бидејќи додека се формира собранието, нова влада и сето. Како би се формирало и што би се формирало, значи, како и да продолжи понатака, би требало тие луѓе да се вратат. Значи, не треба тука да има кочници, не треба никој да кочи некого, затоа што сите тие луѓе не лечат нас. Било кој од која, било од кој од која партија, да е било од кој од која доаѓа на клиника и на клиника добива и прва помош, добива оперативен зафат, така да тоа се тие луѓе што работат таму. Ајде доста за црните работи, за проблемите во здравството, да позборуваме за иновативните методи кои што се работат на вашата клиника. Вие сте хирург ортопед. Да. Се навршуваат 3 години од првото пресадување на коска од почина донор. Колку вакви операции се направени на вашата клиника и дали свеста околу донирањето на органи почна да расте кај граѓаните? Па, да, првата експлантација беше направена сеќавам негде април месец 2021 година. И од тогаш до сега се направени, мислам, да, околу 11 експлантации и 23 трансплантации. Затоа што при самата експлантација може да се експлантираат поголем број на коски, но ткиви и коски, со што ќе најдат примена кај пациенти на кои тоа им треба. А реално има многу, има голем број на пациенти кои немаат друго решение, опција. Тоа се најчесто малигни тумори, што има голем дефект на коската, травми, собраќајки, што обраќани незгоди, инфекции и конгенитални аномалии, така да имаат широка примена и во последно време гледате дека се подига свеста за органодарителството. Мислам, и имаме европски проект моментално кој се води и кој за кој на сите телевизии се сакам да кажам дека се збори почесто из органодарителството, се запознаваат доста луѓе дека е тоа највисок чин на хуманост и дека апсолутно дека треба да се продолжи во една нагорна линија, затоа што тоа имаат бенефиците пациенти реално на кои им требаат тие органи. Така. Вие одите најчесто со кадавер донор, да. Бидејќи тоа се кај вас не е можно, мислам, да се земе коска. Нема, сме немале, предпоставувам, и таков случај од ливинг донор да се направи трансплантација. Не, ние од ливинг донор сме имале на времето, значи клиника за ортопедски болести, значи од времето ако имало на пример фрактура на будната коска, ние сме знаеле главата кој ќе извадиме од будната коска да ја презервираме и чуваме во фрижидер и која ќе може да се искористи понатака. Но тоа се случаи во кои таа коска има ограничена примена. Не е тоа да големи дефекти. Такви работи, така да оваа кадаверична трансплантација моментално што е развиваме, што се развива и на нашата клиника, сакам да кажам дека има широка примена и затоа се направени и голем број на трансплантации. Имаме и банка каде што може да се чува. Значи ние моментално имаме дел сел кој го спремаме за банка на коскени ткива и коски. Имаме донација од германска амбасада и моментално со тој проект што е во координација со Европската унија чекаме да стигнат и хауба и уште два фрижидери. Така да таа банка би се опремила, цел би била по некои без стандарди европски. Значи кои задоволуваат со цел ние да работиме, да. Што значи овој зафат за Македонија конкретно? Зборувам дали порано за вакви зафати се одеше во странство последниве 3 години, како се движи цел процес? Дали луѓе во прифаќаат вакви операции? Видете, значи некогаш немаат излез. Значи секоја опција што ќе понудите на некој човек што нема излез ќе ја прифати. А реално во вакви случаи кога знаете дека има решение и дека може да му помогнете, тоа се пациенти во тешки ситуации, нормално и да ја прифати, сепак има, се потпишува согласност, се следи тој дел од кадавер кој што е имплантиран, се следи пациентот, фолоап на пациентот се прави, се гледа каде, како е, што е. Значи, в моментот имаме систем кој тоа го следи и знае каде е донираниот, да речеме, коскино ткиво, донирано на кои пациенти, каде е и како е завршено. Така да, апсолутно
апсолутно сите пациенти се запознаени, сите пациенти спишуваат согласност и можам да кажам дека имало пациенти, да речеме на нашата клиника, што беше трансплантиран и преден вкрстен лигамент, кај пациент повреден со на колено. Значи, тоа беше прва исто направена експлантација и трансплантација после. Значи, тоа се пациенти кои биле повредени еднаш и после тоа ререптура повторно имало на тој лигамент и сега нема излез тој пациент и затоа ова е на Соломонско едно одлично решение. Ние кога експлантиравме лигаменти, што беше трансплантиран лигамент на пациент повреден со спреден вкрстен лигамент со колено. Така да трансплантацијата како опција дава огромни видици. Реално ја мислам дека само ќе се апдейтува и дека народот ќе биде се почесто запознаен со цел да имаме повеќе луѓе што би се нафатиле да донираат органи, затоа што реално да не се тие луѓе нема ни обште да го работиме ова што го работиме. Колку време се чува куска во таа банка? Вака, ние ги чуваме, не, може се чуваат и до 5 години, не е тоа спорно, значи се чуваат тие, куската има изваредна состојба за добра адаптација, доколку се пресади во друг организам, така да све што треба ние да е таа која ќе се извади да се добро презервира, да се земат сите микробиолошки испитувања, да се види да нема некој инфект, да не друг проблем да нема, се прават сите бактериолошки испитувања и доколку дојде дека е све ок, се замрзнува и се чека нејзина примена. Колку е времето на опоравување, веден кажеме на гледачите, откако ќе се трансплантира некаква кускено ткиво, долг ли е процесот и кога сме веќе кај трансплантацијата да ги прокоментираме како второ прашање и вештачките колкови, колку протези се вградуваат овде? Обично рехабилитацијата зависи од состојбата на пациентот, зависи од патологијата. Доколку се работи за малигни заболувања, тогаш имаме испитување, па тие после продолжуваат на онколошки третман, на онколошка терапија и така натака. Доколку работиме за обични дефекти кои се настанати после травматски повреди, тогаш рехабилитацијата е нормално побрза, побрзо се рехабилитираат тие пациенти, така да од тој аспект зависи од патологијата. Доколку збориме за, можеби за, еве, артрозите како процедура на нашата клиника, можам да кажам дека и најширока примена имаат вештачките колкови, вештачките колена на нашата клиника, затоа што предходната година, на претходните две години, беа имплантирани околу 650 колкови, што никогаш до сега не биле имплантирани толку. Така, во принцип, колку предходните години никаква споредба да направи? Околу 400 и нешто се имплантира. Така да, с големен број на имплантација, прво договорите имаме и с голем број на хирурзи, има нова операциона сала каде што исто за 20 пациенти се зголеми обртот на пациенти, се трудиме да намалиме листата на чекање. Секој доктор има, секој клиник има листа на чекање на пациенти кои чекаат дури и по 6 месеци, дури до година дена за имплантирање на вештачка протеза, вештачки колка, на ендопротеза. Така да се трудиме колку можеме таа бројка да ја симнеме, да ја намалиме, а со тоа и да го зголемиме обртот на работа на клиниката. Така да мислам дека во тоа успеваме. Мислам дека во последно време се оперираат, динамиката е зголемена на оперативни интервенции и мислам дека само така ќе продолжи. За крај, да не ги заборавиме и најмладите. Вие сте и детски ортопед, да работавте еден период и во мајчин дом. Првите контроли, колку се битни, една препорака за младите мајки, бидејќи прво нешто, меѓу првите прашања, неонатолошки, значи веднаш по излегување од болница, дали детето има здрави куски и нели онаа паника од проодување. Ајде нешто околу најмладите, колку често во последно време има проблеми со колковите кај малите деца и колку често треба да се оди на ортопед. Видете, значи детето дека проди, треба да посети ортопед, значи при самото раѓање кој лезе уште од породилиштето. Во рок од 2 месеца треба да го направи првиот ехосонографски преглед на колковите.
со што би се увидело дали има некоја аномалија на колкот, дали има почеток на создавање на јадра, дали има дисплазија и така натака. Све до проводувањето негово треба да се направат 2 до 3 контроли на ехосонографски контроли, затоа што ехото е златен метод за откривање на аномалии во колкот. Порано додека не постоело ехосонографското испитување, значи имало голем број на деца кои само клинички се гледале, а клинички може да се пропушти, и имало голем број на деца кои ќе проводат, почнувале да криват, со дисплазии на колкови, така да, и голем број на оперативни зафати кои додека расте детето морале да му се изведат. Така да, во овој аспект, значи ние како клиника во Мајчин дом прегледуваме сигурно по околу 50 до 60 бебиња дневно. Дневно, така да тие деца се следат со цел да се превенираат сите деформитети. Јас би дал совет редовно да се посетува ортопед, и не се тоа само ради колковите, тоа збориме за децата кои се во предшколска возраст. Треба да се види развитокот на рбетот, да се види развитокот на стопалата, развитокот на долните екстремитети, со цел да се спречи понатомошно развивање на деформитети или сколиози, кифози и така натака. Знаеме дека деца во сега се оптеретени со телефони, седат искривени, тие постурални кифози, ние што ги викаме ради седењето, има многу. Тоа сакам да прашам, во споредба со претходните години, бидејќи имате доста искуство, дали се зголемени многу, еве, причините, да, ги кажавме? Ние во едно основно училиште во Скопје, во аеродром, правевме, јас уште тројца ортопеди од кај нас од клиника, направивме со директорот на школото едно испитување на сите деца, ги прегледавме сите деца од прво до осмо одделение, испитувавме стапала, гледавме рбета и рбетни искривувања, и на голем број од децата може се увиди дека има искривување на рбетот. Значи, тоа кажува самото врзување со мобилните апарати во едно место. Значи, ја пак би советувал дека физичката активност за развитокот на телото на детето е најбитна. Поготово дека тоа дете расте. Може ли ми некоја бројка да дадеме тука колку од испитаните деца во споредба некаква предходно има деформитети на рбе? Рачунете дека од тие деца, можам да кажам дека 20% од децата беа со деформитети. Так. Дали беа тоа рамни стапала, дали беа тоа искривени стапала, дали тоа беа почеток на сколиози, кифози во поголем број. 20% од тие деца има, сакам да кажам, видливи деформитети. Не збориме за деформитети кои захтеваат повдосна вежби и такви работи. Збориме за видливи деформитети кои више бараат и медицински обраќања, медицински третман и така натака. Така да, ја би советувал и своите родители да се обрнат внимание на своите деца, затоа што и родителот и може да, тоа е првата точка практично која што треба да почне. Преглед на детето ќе види дека има некоја абнормалност и во рбетот, и во стопалата, и да се упати на преглед на ортопед. Докторе, ви благодарам за гостувањето во Слободен печат. Пациенти ве чекаат на клиника. Да, благодарам. Ви благодарам за одвоеното време. Еве, денот на здравието да не биде само повод за следно гостување. Се надевам дека некоја иновативна метода наскоро ќе почне да се работи на нашата клиника. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат. Следете не на веб изданието и секако очекувајте го издавањето на нашиот вестник. Имајте убаво попладне.